Заврши полицискиот увид кај Железарското езеро каде доцна синоќа беа пронајдени петте мртви тела. Четири момчиња на возраст од околу 20 години и еден повозрасен маж на 45 годишна возраст ладнокрвно се убиени и наредени еден покрај друг, потврди и полицијата. Пред малку заврши пресконференцијата на Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, на која беа соопштени досегашните официјални информации за ова грозноморно убиство. Пред полициската станица во Газибаба, од каде се води полициската истрага, таму се наоѓа и штабот, се јавува Маријан Николовски. Маријан, кои се официјалните информации? Да, цаци, значи предмалку заврши изјавата на министерката за внатрешни работи Гордана Јакуловска, тука во полициската станица во автокоманда е оперативниот штаб кој што ја води истрагата, кој што е формиран уште синоќа веднаш по пријавувањето на инцидентот кој што се случил во близина на езерото. Инаку МВР засега не соопштува некои попрецизни детали околу истрагата со образложение дека тоа може да им наштети на истрагата, остануваат на оние првични официјални информации кои што беа веќе сообштени уште утрово, тоа е дека на местото каде што е извршено грозоморното убиство се пронајдени голем број на чаури, меѓутоа нема детали дали станува збор за чаури од едно или од повеќе огнени оружја. Она што засега за Министерството за внатрешни работи е значено и битно е, апелираат до граѓаните и до сите оние лица кои што денеска во неколку наврати изразуваа револти на две локации во Скопје, да се смират тензиите и ситуацијата, затоа што институциите се надлежни кои што треба да ја спроведат и да ја завршат комплетната истрага која за овој грозоморен чин кој што ја потресе Македонија уште синоќа и денеска. Меѓутоа предлагам да слушнеме дел од изјавата на министерката за внатрешни работи. Најпрво би сакала да изразам длабоко жалење и сочувство до семејствата на петте убиени лица во инцидентот кој се случи доцна синоќа. Министерството за внатрешни работи веднаш по пријавување на настанот ги презеде сите необходни активности за обезбедување на траги кои понатаму би можеле да водат во насока на откривање на сторителите. Во 23 часот минатата ноќ е констатирана смрт кај петте лица. На телата се видливи траги од огнострелно оружје и на лице место се пронајдени поголем број на чаури. Увидот заради недоволната пристапност на теренот и отежнатите услови траеше во присуство на истражен судија и јавен обвинител до 5 часот утрово, а и во овој момент, значи и сега, се обезбедува поширокиот периметар на местото на настанот, се со цел да се обидеме да најдеме дополнителни траги кои би помогнале во истрагата. Како Министерство за внатрешни работи апелираме до сите за воздржаност од секакви спекулации и поттикнување на подгревање на страстите, поттикнување на меѓуетничка нетрпеливост и ги повикуваме сите граѓани кои на било кој начин би можеле да дадат придонес во смисла на обезбедување на информации околу настанот, она што му предходело или околу било кои околности што би можеле да ни бидат од помош, да ги пријават до Министерството за внатрешни работи. Инаку веднаш по настанот формиравме оперативен штаб во кој што учествуваат највисоките старешини на Министерството за внатрешни работи. Сите полициски службеници се повикани на работа со оглед на тоа што голем дел од нив заради празниците има планирано отсуство од работа, така што сите капацитети со кои располагаме се ставени во функција и се надеваме дека во еден разумен рок ќе може да излеземе со повеќе информации кои би значеле откривање на сторителите и расчистување на околностите во кои се случи ова грозоморно убиство. Во текот на денешниот ден имаше повеќе јавни настани каде што граѓаните на различни локации во градот изразија револт од настанот кој се случи синоќа. Во дел од тие настани, односно јавни протести, има и пријава за оштетување на туѓи предмети. За сите овие настани ние дополнително ќе дадеме и детално известување, посебно заради фактот што состојбата се менува на терен постојано.
постојано, меѓутоа ги превзимаме сите активности и во насока на расчистување на овие настани кои веќе се случија, но уште повеќе во насока на превенирање на понатамошна ескалација на состојбата, бидејќи евидентно е дека на повеќе локации во градот Скопје имаше собирање на поголеми групи на граѓани. Ние уште еднаш апелираме до сите граѓани да овозможат институциите да ја завршат својата работа и колку што е можно побрзо да излеземе со прецизна информација околу настанот што се случи на ОКСК. Маријан, за крај само да резимираме, значи полицијата нема информации ниту кои се сторителите, ниту кои би биле евентуалните мотиви за ова грозоморно убиство. Министерката за внатрешни работи, од она што можев да го слушнам од изјавата дадена предмалку, буквално не зборува за конкретни осумничени лица, така? Значи, јас не знам дали Министерството за внатрешни работи има или нема информација, меѓутоа она што како официјална информација е дека Министерството за внатрешни работи не соопштува повеќе детали во интерес на истрагата. Така што веројатно ќе треба да почекаме да некоја следна пресконференција за да видиме детали кои што би можеле да посочат пентално на мотивите, а подоцна веројатно и на насока за сторителите кои би можеле да бидат или сторителот кој го извршил тоа грозоморно убиство. Маријан, ти благодарам. Остануваш да ја следиш состојбата. Доколку има нови информации од полицијата, те вклучуваме повторно. Синоќа стравична беше сликата на местото на злосторството. Полицијски кордон се обидуваше да ги спречи роднините и соселаните да стигнат до мртвите тела покрај езерото. Ова се ексклузивните ноќни снимки и изјави на Сител. Александр Спасовски беше таму. Огромен број полицајци, вештаци од крим техника и голем број револтирани граѓани. Ваква слика вчера нешто пополно ќе дочека екипата на Сител на Смилковското езеро во близина на Црешево. 4-19 годишни момчиња од скопската населба Радишани лежа еден до друг облеани во крв на брегот на езерото. Веднаш до нив лежеш еден 45 годишен маш. Сите имаа прострелни рани, а околу нив можеше да се забележат чаури од испуканите куршуми. Вчерашното рибарење на Смилковското езеро го платија со својот живот. Ова е последното место докаде што може да се дојде овде на Смилковското езеро. Овде има полициски кордон кој не дозволува екипата на Сител да продолжи понатаму. Зад мене во моментов се врши увид. Според информациите од терен, момчињата вчера околу 19 часот со автомобил дошле на риболов на Смилковското езеро. Таму веќе бил 45 годишниот жител на Црешево кој речиси секој ден рибарел на истото место. Телата околу 22 часот ги пронашле рибари. Револтираните граѓани која дочекаа екипата на Сител велат дека станува збор за мирни луѓе кои постојано бегале од инциденти. Ги познававте? Кој? Луѓе во што се убиени? Едниот. Како човек беше? Добар, окей, мирен, скромен, да. Ни досија ништо нема. Фамилијарен, жена. Фамилијарен. Со две деца? Со две деца. Сие од Бутел или од Радишани? Со точек секој ден сие чека. Дошел спорт да си прави тука, некој го тепа како куќа. Пет души оденеш, погина. Како човек може да биде рибар? Кој ги уби? Кому сгрешиле овие млади луѓе? Ова се прашањата кои постојано си ги поставуваа жителите на Црешево. На нив одговори треба да даде полициската истрага. Вештаците до денеска наплат не го чешлаа теренот. Телата на убиените утрово околу 5 часот биле префрлени во оделот за судска медицина на обдукција. Четирите убиени момчиња се на возраст од околу 20 години. Еден од нив не ја дочека ни својата матурска вечер во средното училиште Арсени Јовков. Семејството на Филип Славковски со шок и неверување ја прими веста за грозоморната смрт на 19 годишното момче. Пред камерата на Сител не ги криеа солзите, велат ќе ја бараат правдата до крај. Бојана Димитриевска разговараше со нив. Ова е куќата во која живеел 19-годишниот Филип Славковски, заедно со неговите родители и двете сестри. Тага и гневка е неговото семејство. Со солзи во очите раскажуваат. Отиде на риболов со другарите и не се врати. Веста за убиството на нивниот син ја дознале утрово од комшиите. Као он стана во еден и пол од спиење, јадеше тука, беше зетот со внукот и рече кидам на риба со другарите. И јас викам добро. Јас си легнав и му реков Филип, скорни ме во 6 сат, за да идам трета смена да работам. И јо ми се јава во 6 сат и ми вика, мама, будна ли си? Викам, да, треба ти зазвонам, пак реков не. И ја толку више, него не видов, ни слушно.
Бе, Филип си беше дете, имаше другарчиня, беше мирно дете, се дружеше со другарчиня там, мамо, нели. Пред нова там в ясента положи за возачка, му вземахме на количе половно. Четвърта година моредно си полагаше. Немахме никакви проблеми до сега со него. Семейството Славковски бара надлежните институции да го разчистат грозомурното убийство на нивниот син и неговите другари. И Црешево денес катагуваше по убиениот Борче Стефковски. 45 годишниот градежен работник велат дека бил убиен зашто посведочил на убиството на останатите момчиња. Александар Динев разговараше со неговото семејство. Тага во Црешево, родното место на убиениот Борче Стефковски. Од рано утрово роднини и пријатели доаѓа во неговата куќа. Сите се прашуваат зошто е убиен. Неговите браќа се сомневаат дека бил застрелан зашто бил сведок на грозоморното убиство кај езерото близу Смилковци. Он е мирен човек, мравка нега си. Значи, гарантирам со живот дека нема врска со тие четворица што се десило. Едноставно сведокот мора да се уништи. Знаете вие како е. Без сведоци. Последен пат се слушнале вчера околу 18 часот. Рекол дека се враќа од работа. После еден саат на мобилни одговарал и братучет му Крсто за да пиеле кафе, но Борче не се јавувал. На сите им станало сомнително. Кога слушнале дека имало убиство, веднаш отишле на местото на злосторството. Неговата кола е видовме. Колата каква беше? Фијат Уно. Отворен позади гепекот, а он од шоферската врата истегнат така. Тоа е. Видовме што да видиме. Другиот брат на Борче утрово го идентификувал телото на судска медицина. Имал неколку прострелни рани во главата. Се прашуваше кој можел да направи такво злосторство. Најверојатно нешто имало. Меѓу семна нека расправија. Најверојатно меѓу тие дечиња таму што биле риболовци и овие. Најверојатно. Од чиста мира никој не пука. 45 годишниот Борче Стефковски бил скромен и мирен човек, оженет, но немал деца, работел во градежна фирма, ќе биде погребан утре во родното Црешево. Градоначалникот на Бутал денес излезе меѓу граѓаните кои бараа одговори, изрази сочувство до семејствата и ги повика институциите што побрзо да го расчистат случајот. Во овој момент сакам да изразам сочувство до сите семејства на убиените, а воедно сакам што е можно побрзо Министерството за внатрешни работи и сите институции да се активираат и да се откријат убиците. За петкратното убиство веста ја пренесоа сите домашни, но и повеќе регионални медиуми. Еве што пишуваат. Веста за убиството на петмината млади непосредно до Скопје од ноќеска јутрово е прва веста на сите медиуми во регионот. Српските, бугарските, хрватските медиуми ги пренесуваат првичните информации за синокешниот настан. Речи се идентично со наслов Петмина млади убиени покрај Скопје. Сите пишуваат за настанот кој потреса Македонија. Бугарската БТВ пишува дека македонскиот главен град е во шок. Веста за шокантното петкратно убиство е главна тема и во Хрватска, Босна, Словенија. ХРТ и Нова ги пренесуваат информациите дека младите на возраст од 18 до 20 години во близина на Железарското езеро се нашле како рибари. Нивните тела ги пронашле други рибари. Веста ја објави и РТС. Македонското министерство за внатрешни работи интензивно трага по сторителите и по утврдувањето на мотивите за петкратното убиство. Се вели меѓу другото во текстот на Associated Press за синокешното злосторство во близина на Скопје. Лошата вест од Скопје ја пренесе и СТВ.